Здраво Македонија, се надевам дека сте во добро расположение како што сме и сите ние тука во нашето студио. Сите сме подготвени за денешниот старт на изданието на Листа за 300. Се надевам кое што ќе биде интересно како и сите во минатото. Па да не должам повеќе, време да ги запознаеме нашите надпреварувачи. Јас секако прво ќе ги повикам домакините, односно победниците од нашето минато издание на Листа за 300. Тоа се Чеде и Павле. Повелете. Здраво, Марко. Павле, здраво. Чеде, здраво. Здраво. Пети пат како се дружиме тука во нашето студио. До сега 550 евро успеавте да ни земете. Денеска ќе имате шанса повторно да атакувате на парична награда за последен пат барем во овој циклус. Како се чувствувате? Добро, одлично. Задоволни од тоа што до сега го прикажавте? Задоволен. Може би не ми се погоди некои теми за листава. Така, за парите. Кога ќе видиш па ни една емисија не ја поминавте без парична награда, кога ќе земеш Ама и не добро може да се погодат и сите теми. Точно така. Реални да видиме, така е. Најважно што дечкото до мене пак излегува на телевизија. Да, баш го знаате. Тоа е затоа дојдовте, нели? За да го запознаат. Да, ти знагледат, секи ти здосади. Почна да те нервираат, сите ќе да знаат. Паузираме се до наредна сезона, пауза. Супер. За жал да, ќе мораме така да направиме, но ме радува тоа што од сега еве закажува средба за наредна сезона и јас ја прифаќам. Договорен. Павле Чеде, не ве држам повеќе да не сакате да поздравите има нешто да кажа. Чеде, повели. Да поздравиме. Еве пета емисија дојавме овде, па можеби заслужуваме да поздравиме членовите на Македонска квиз асоциација. Да ги поздравиме сите. Голем поздрав и од мене до нив. Супер си функционира, така? Си функционира. Секако што треба. 4 мастерси годишно, тематски 8 квизови. Супер. Едно домашно државно првенство се одржува. Браво, активни сте доста. Одлично. Добро, ја не сум таму. Да, повеќе некако ми оди по последно време, таму имам многу добри надпреварувачи. Да, знам дека има дел многу од нив добри. учествуваат и во квизот. Да, а дел не можам никако да ги натерам да дојдат тука, но ќе се променат и тие работи. Да. Така, супер. И денеска сте домакини, знаете, ваша домакинската кабина, повелете. Фала. А тука во нашето студио се и нивните противници, луѓето кои што ќе пробаат да ги симнат од домакинскиот трон, Чеде и Павле, или ако сакате, денешните предизвикувачи. Да ги поздравиме, Горан и Сузана, повелете. Горан, здраво. Како си? Сузана или Сузана? Сузана. Така. Си прачувам секој дека цел живот имам проблем со акцентирање на имиња кога е. И ми се љутат дека не требало вака, се изговарало вака и така и викам прашај се најавно. Нашиот македонски налага третосложното акцентирање, Сузана. Сузана. Меѓутоа, бидејќи ова е странско име, да речеме, Може и можеме Сузана. да си дозволиме Сузана. Така е. Одлично, јас Сузана тогаш ќе се обраќам. И да не се малтретирам многу, да не обрнуваме внимание премногу на тоа, да не ни го одвлекува вниманието, за друго сме дојдени тука. Како сте? Дали сте подготвени за денес? Не ви е прв пат? Не е прв пат. Така, без знаат веќе. Пред 2 години. Толку помина 2 години? Па пред 2 сезони. Пред 2 сезони, така, да, лет на времето. Мислев дека минатата сезона беше во прашање. Се држим уште со духот, млади. Да, така да е. И никош да не се дадете. Така, супер. На кратко е да ги подсетиме. Горан, од каде доаѓате? Од Скопје. Така. Родени Скопјани, живееме тука. Која населба сте, да прашам? Општина Центар. Општина Центар. Да. Ништо, јас сум од аеродром. Не ве сакаме вас. Моето старо мало од детството, незаборавно. Да, супер, баш ми е драго. Сега Супер, ја па во сме Центар. Американската амбасада. Аха, одлично, убаво место. Ја па во Центар израснав, аеродромец, можеби цел живот, ама наваму е носеше патот и така. Таму си ги помниш. Наше си е Скопје. Наше си е Скопје, така убаво си кажа. За денеска рековте подготвени. Секако. Оптимистички. Па да, добро. Така треба. Нели, секоја голема победа, така со оптимизам се тргнува. Тоа е таа. Супер, почувате како предизвикувачи, да не ви го одземам повеќе вниманието. До каде ќе стигнете, многу ме интересира. Да не сакате вие да додадете нешто, поздравите. Доволно за почеток. Тоа е тоа за почеток. Супер. Предизвикувачи, повелете во вашата предизвикувачка кабина.
Чеди Павле, односно Горан и Сузана, се во нивните надпреварувачки кабини. Сега, драги гледачи, ајде сите заедно да ги провериме дали работат онака како што треба, за да немаме никакви проблеми во продолжение. За таа цел ќе ве замолам прво да исклучиме кабината на домакините. Горан и Сузана, дали се слушаме? Да. Одлично. Во продолжение, ако имаме некаков технички проблем, веднаш да ми сугерирате. Ако нешто не е јасно, не сте ме разбрале при изговарање, да ме прашате. Добре. Сега ќе исклучим и вашата кабина со среќа уште еднаш. Павле Чеде, како сте домакини? Одлично. Преку глава ви е веќе. Да. Еве, сакам да излезам више преку глава од домакин Луциве тука. Ај уште емисија и доста е за И сезон. доста, ајде. Ќе видиме, јас сакам да завршим ова, да можеш и поише учества да има, ќе беше супер, но нели, треба да им оставиме простори на останаците. Чеди Павле, за последен пат во оваа сезона, дали може да продолжиме понатаму? Ви благодарам. Ето, драги гледачи, се уверивме во исправноста на нашите надпреварувачки кабини. Плюс на сето тоа и домакините Павле и Чеде за пети пат дадоа зелено светло да стартуваме со нашето издание. Па, да не должам. Започнуваме како и секогаш со првата лицитација, односно со првото надавање. А темата за истото гласи: зборови кои почнуваат со до, односно ДО. Бараме зборови од најмалку 4 букви што се содржат во македонскиот дигитален речник и кои почнуваат со буквите до, односно ДО. Без обзир дали се именки, глаголи, придавки, прилози, предлози и слично. Еден ист збор можете да го кажете само во еднина и само во еден род, без членување. Не се признаваат лични географски имиња, имиња на компании, народи, кратенки и така натаму. Чеди Павле, дали ни е јасна темата? Јасно. Да, внимавајте, уште еднаш ќе повторам, започнуваат со до, ама и најмалку 4 букви. Најмалку 4. Да не заборавите. Горан и Сузана, дали ни е јасна темата? Да. Јас уште една само ќе напоменам, тие две работи што ми се важни, започнуваат на буквите до и најмалку 4 букви да се. Тоа не заборавајте. Знаете, драги гледачи, дека први со надавање започнуваат тековните предизвикувачи. Таа улога денеска им припадна на Горан и на Сузана. Ќе ве замолам да исклучиме кабината на домакините, а Горан и Сузана, кога ќе имате понуда, споделете со нас. Ајде да почнеме со среќна седмица. Ајде со среќна седмица. 7, 9. 9. 9, 11, 11, 12. 12, 15, 15, 17. 17, 20, 20, И едно. 21, 23, 23, 24. 24, 25, 25, Уште едно плюс. 26, 27, едно повеќе 27, Долго е стигнал, овде 27 беше. Аре едно плюс 27, 28. 28, 29, 29, Ај округло 30. заокружуваме на 30, 31, 31, 32. 32, 33. едно повеќе 33, Ајде уште едно. 34, 35. едно повеќе 35, 36. 36, 37.
37. Ајде уште едно плюс. 38. Едно повеќе. 39. 39. Ајде да заокружиме на 40. Заокружуваме над 40. 41. 41. Уште едно плюс. 42. 43. 43. Нека одговараат. Да одговараат. Ајде, Горан и Сузана. Павличеде решија да преврла топката кај вас, односно вие да бидете први оние кои што ќе одговарат и ќе го отворат денешниот резултат. Темата беше зборови кои почнуваат со до и кои што треба да бидат од најмалку 4 букви. Кога ќе бидете подготвени, слободно започнете. Дома. Дома. Најубавото место на светот. Токму така. Точен одговор. Добро. Добро. Рековме сложенки, добро утро, Вака, или не сме да се повтори тоа во... само како после еден збор добро. што се пишува, да. Бидете внимателни. Добро. Добро. Значи, дома. Доаѓа. Доаѓа. Доаѓа, трет точен одговор. Доверба. Доверба. Така е. Дога. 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 Така е. Долап. Долап. Точно. Домашен. Домашен. Точен одговор. Домат. Домат. Така е. Добар, Добар. како придавка. Добар. Чекај. Или би го префрлил како... Мислам дека Дали би било тоа во ред, не знам, затоа што добро кажавме како прилог. А Добар ова- како прилог. А ова како придавка, добар, добри. ќе мораме друго зборче. Добро, Да. во ред, ајде, да не... Океј, Долар. Како? Долар. Долар, така. Така е точен одговор. Домар. Добар. Домар. Домар. Добар. Така е. И домар е точен, веќе 10 ги имаме. дали го кажам домат? Го кажам. Да. Домат. Доплер. Како? Доплер. Доплер. Сузана вака. Знаеме, допле мислам и знаат за точно што станува збор, нели, за уречек, ама го нема во македонскиот дигитален речник каде што ги вадиме одговорите, нели крстен е по научникот кој што го
измислува добле ли можеби поради таа причини го нема кај нас во речникот заведен. А ако го нема зборчето, не можеме да го прифатиме дека тоа никако дел од правилото. Па не знаев дека добро, Да. мислев дека и разговорно Многу, што се да, не ги бараме, мора да ги има во македонскиот дигитален речник или во пишаниот речник, ги бараме на повеќе места во овакви ситуации кога ги нема зборчињата, кога ги нема во дигиталниот, ги бараме и во пишаниот, но ако ги нема ни таму ни овамо, за жал не можеме да го прифатиме. А многу добро знаат, еве и луѓето кои што се во реже во жури комисија, многу добро знаат за што станува збор, но за жал баш тоа искоментира дека не Добро, може да не го знаев. прифатат. Добре. Многу ми е криво, убаво почнавме, добро, го пибавме теренот како стојат работите, верувам ова беше како едно мало загревање за тоа што следува понатаму. Не се разочарувајте, затоа што имаме уште многу зиграње, да имаме едно изненадување за вас на самиот крај, но тоа кога ќе дојдеме во вистинскиот момент. Чеди Павле си сплатеше стратегијата, ги фативме сега вака додека не се загреани, не е ова на кондиција, туку на незагреаност, уште? Да. Но тоа е листа за 300, па ќе кажам, треба да се искористи секоја шанса, нели, за да се приграби поенот. Честитки, но не се опуштете премногу, затоа што имаме уште една лицитација. А зборови кои почнуваат со до, вака тука ги имаме сега доба, добавувач, добивка, добитник, потоа доблест, добрина, добробит, доброволец, довека, доверба, довикување, довод, дога, потоа додаток, додавка, дошт, доштовник, доживотно, документ, докторат, домакин, домашен, досада, досетка, дочек, доцна и така натаму. Сега, драги гледачи, како што реков, имам уште една лицитација за играње. Оваа лицитација ќе ни открие дали Чеда и Павле директно ќе ми се приклучат тука на главната сцена по две одиграни лицитации или пак Горан и Сузана ќе им ги заматат сметките и ќе бидат пеналите оние кои што ќе одлучат кој од овие два пара ќе ми се придружи тука. А за да го дознаеме тоа, треба прво да дознаеме и темата за следната лицитација. А темата за втората лицитација гласи: жичани музички инструменти. Бараме назив на жичани музички инструменти без обзир дали се симфониски, оркестарски или индивидуални инструменти. Чеди Павле, дали не е јасна темата? На кратко, бараме жичани инструменти. Тука требаше се да заврши и тоа е тоа. Да. Горан и Сузана, дали не е јасна темата? Супер. Супер. Опуштено во продолжение и сконцентрирано. Знаете, драги гледачи, дека при втората лицитација први започнуваат со надавање оние кои што имаат резултатска негатива по првата одиграна игра. Во таква ситуација моментално се наоѓаат Горан и Сузана. Ќе ве замолам да исклучиме кабината на Чеде и Павле, а предизвикувачи која ќе имате понуда, споделете. Одиме пак со седмица. Среќна седмица. Среќна седмица. 7, 15, 15, 17. 17, 20, 20, 22. 22. Јас стеш 25 пора јас стеш. Вика ще ги наброи? Ама Абе, нерешено не од джеп, нека се мочае. Нерешено од джеп ти. како мислиш? Хале, балалајка, контрабас, бас, тоа, ми еден не ги кажем. Ние нема да кажеме сигурно. Ајде. Нека одговараат, Марко. Да одговараат. Чеди и Павле денеска за пети пат на одмор дојдени. Пензионери. Домакини, пензионери. Марко, неречено ни е во джеп, навикнати сме и на пенали, па... Да, кажи. Тигре, тоа е тоа. Да. Чеди Павле, во ред, нема проблем. Горан и Сузана. Повторно ќе одговараме, овој пат немаме толку многу полиња, сега се само 22. Борец. Но и темата е друга, а таа е жичани музички инструменти. Пополека, без брзање, времето е на ваша страна. Кога сакате, можете слободно да започнете. Уште да засвиревме. Да, уште да засвиравме, ќе засвириме. Почнуваме. Нема Акустична гитара? Акустична гитара. Или да биде стрикно гитара? Не, во ред е. Така е. Постои тоа. Електрична гитара? Електрична гитара. Така е. Бас гитара? Бас гитара.
Бас гитара, точен одговор. Укулеле. Укулеле. Не бе, ти е кукулеле. Постоја Така тоа е. Точен одговор. Мандолина. Мандолина. Така е. Тамбура. Тамбура. Точен одговор. Балалајка. Балалајка. Точен одговор. Виола. Виола. Така е. Бенџо. Бенџо. Така е. Виолина. Виолина. Точен одговор. Виолончело. Виолончело. Така е. Контрабас. Контрабас. Брат му на бас. Брат му на бас. Така и контрабас. Се колку ще 10 не остануваат? Харфа. Харфа. Така е. Кемане. Како? Кемане. Кемане? Ете, така, и ме претркава мене од речја, го слушна одговорот и точен е. Канон. Канон. Браво, Озгуна. Така е. Гусла. Гусла. Така е. Се главивме на ајде. Мислете. Не сум сигурна. Харпсикор. Ајде да видиме. Не знам. Не знам дали исправljam prvo. Случайно не сум сигурна. Како ти текна, ова е стар инструмент од време на баро кога се Имам свира. читано, да, но не Тури ми беа и во жири комисија изненадени, точен е одговорот, само ни требаше време да го најдеме дека е стар инструмент. Браво. Ќе одиме на ризик. Оргула. Оргула. Не знам оргулата. Не знам, баш и мене ме интересира. Сега да видиме. Знам како вака разликата. Нели кога веќе спомнавме оргулата, односно кога го спомнавме харпсикордот. Можевме да одиме со клавир, со пијано, пијанино, кои што се жичени инструменти за разлика од нив. Харфата, оргулата се извинувам е на воздух, надување фактички се мапо не се испушта воздух ако ви текна на оние големи цевки, нели што поменувате, за разлика од останатите. Многу ми е жал, но одговорот е погрешен. Ој, многу ми е жал, Горан и Сузана, супер бепе и ми изненадивте со некои од овие инструменти, тотално ги имав заборавено. Харпсикордот
немаше никош да ми текне да не го споменевте сега. Супер, напоменав дека имам едно изненадување за вас. На вашите противници да им честита прво и за денешната победа. Браво, ќе се видиме повторно тука на главната сцена, ќе имате шанса повторно да освоите парична награда. Но, она изненадување кое што го подготвува за Горан и за Сузана е дека таман се губаво се загреавте за да бидете спремни и подготвени за следното издание на нашиот квиз, затоа што со Wild карта одите понатаму. Ова е последно учество на Чеде и Павле, пето поред. Вие го завземате нивното место, што значи веќе во следното издание на нашиот квиз ќе седнете во домакинската кабина и оттаму ќе ги пречекувате вашите противници. Вач ми е мило што повторно ќе се дружиме. А пред да ги повикам Чеде и Павле да ми се придружат тука на главната сцена, на брзинка да ги прочитам оние инструменти тука што ги имам издвоено, жичани музички како баглама, потоа бузуки, бенџо, виола кажавме, гитарион, тоа е мексичката гитара, гусла, домбра, кемане, китара, клавикорд, клавир, контрабас, кажавме, окей, лаута, лира, која што ја спомнана неколку пати, Сузана, потоа ги имаме мандола, пијано, пијанино, ребап, ситар, саз, тамбура, тамбурица, ут, харфа, кажавме, цитра, чембало, шаргија и така натаму. А сега, драги гледачи, е време да ги повикам по пети пат Павле и Чеде да ми се придружат тука на главната сцена и по пети пат да ги соочиме со темата од нашата листа. Дали и по пети пат ќе се заминат од тука со парична награда? Ќе дознаеме сите заедно во продолжение. Затоа, останете со нас, се враќаме веднаш по рекламите. Павле и Чеде повторно се тука по пети пат со мене на главната сцена и пети пат ќе има шанса да се заменат од тука со парична награда. Пред да ви ја кажам темата и да видиме што ќе направите, на брзинка знаете дека мораме да се потсетиме со тоа како стојат работите со нашата листа која е составена од 15 празни полиња и кои треба да ги спишеме сите со точни одговори за да освоиме максималната парична награда. Во меѓувреме за 3 точни одговори вас ви следуваат 50 евра, за 6 точни одговори 100 евра, за 9 точни одговори 150, за 12 точни одговори 200 евра и за 15 точни одговори ќе си заминете од тука со парична награда од 300 евра. Е сега, Павле и Чеде, вие сте разговарале со човекот кој што е одговорен за темите во листа за 300, тоа е господин Зоран. И сте се договарале дека ќе одговарате на тема села во Кина. Да. Дали сте сериозни? Да. Тоа беше една шега интерна меѓу нас, кога се видовме. Па интерната шега малце посериозно била сватена. Ама ние ги научивме во И меѓувреме. денеска ќе одговарате можеби не на села во Кина, туку на тема села во Македонија, во кој се содржи буквата Ш, како Шангај. Може така? Да. Барам имиња на села во Македонија во чие име се содржи буквата Ш, како Шангај, било каде во името, на почеток, во средина или на крај. Павле и Чеде, кога ќе бидете подготвени, слободно започнете. Од Тетовски да почнеме Шипковица, Шемшево. Шемшево. И ајде едно скопско Шишево ќе го кажеме. Ајде да не се љути ми ние скопјаните. Ајде, одиме, значи. Шипковица, Шипковица, славната наша. да, славната Шипковица. Така е. Шемшово. Нема да ви замерам за едно буквуле, ако е Како ги извикаме? Шемшево, така е. Шишево. Шишево. И Шишево. Шишево, Сарајско. Така е, 50 евра се ваши. И Вранешница, и Вранештица, Вранешница, Вранештица. И Враништа Струшко, и Вранештица Кичевско. Тетовски уште не ги пројдов од ваму. Чеки, непроштено е едно, сигурно. Ваму. Ростуш. Имамо Врапчиште. Чеки. Како беше ова општина Оглешево и Чешиново Оглешево? А после застани се, чеки. Непроштено. Ајде, непроштено сега. Мислешево. Мислешево. И Вранешница. Не, а и Врапчиште. А, Врапчиште. Да. Ајде. Непроштено. Непроштено. Така е. Мислешево. Мислешево, тоа беше Струшко, така? Кај Маковскиот таму. Да, кај Маковскиот таму. Јас одев долги години во Мислешево на одмор кај другарче. Многу убаво ми беше, така. Врапчиште. И Врапчиште.
Врапчиште за 100 евра, точен одговор. Честитки нека се множат. Чешиново, Облешево. Чешиново, Облешево и Ростуш. Добро. Лавал. Може? Чешиново, Чешиново. мисли. Преди ги веднаш и Многу ми е жал, Чешиново сега прерасна во град. Така е точен одговор. Облешево, Облешево. Маврово и Ростуш. Да, бе, Ростуш. Да. Ростуша, како беше има. Да. Така е. Сега, Ростуше или Ростуше, не знам како. Мислам дека е Ростуше. Ростуш. Битуше. Ростуша. Сопиште. Сопиште, Битуше. И ние мислиме и двајцата дека е Ростуша, Ростуша било, ама нема да ти го земам за зло, да. Добро. Ростушете се пиша по пак. Враништа, Струшково, кажавме. Вранишница. Не, Враништа, Струшково. Сигурно? Сигурни си за Враништа? Ајде бе, Велешта нека биде. Не Враништа, Велешта. Добро. Сопиште, Битуше и Велешта. Сопиште, Битуше, Велешта. Добро. Сопиште, Сопиште. Кај беше тоа, бе? Ја во Скопје Сопиште, друга, знаеш. да. Другарче ми живее таму, бе, поздрав, заборавив. Сори, многу другарчи, да се живи здрави. Така е, точен одговор, Сопиште. Битуше. Битуше? Жене, баш, чекам тем дали ќе ви тегна. Јас ги уставив наредните три. Така е, Битуше, точен одговор. И Велешта. Велешта. Се идам Лабуништа. Црешево. Лабуништа, добро, Црешево. Црешево. Белешта за 200 евра, 12 точен одговор. Сега да се честитаме, значи ќе идеме на 300. Атакуваме? Размисла. Да, ајде, размислете. Лабуништа. Лабуништа, Калишта и Црешево. Лабуништа, окей. Калишта. Калишта кај манастирот Струшко. Аха, добро. Веројатно и селото се вика исто. Добро, и Калишта и Црешево. Црешево. Мислим дека е покрај локалница. Кај Стајковци, кај тие таму мислим дека треба. да нима Малешево вама у источна или со Црешево. Ако се ако размислам ќе ми текне сигурно некој иде таму. Може Штавица да биде. Значи има село. Со кој ќе одиме? Што не беше таму? Ги кажавме ги за Лабуништа? Лабуништа. Ќе ме фрлам на буништа, возможно. Супер се, супер се. Лабуништа. Ајдете малце више која сте вака од другата страна на Охрид. Сега, имаше и што друго едно таму. Нека бидат Лабуништа, кој ќе му биде од спроти на Охридско езеро. Исто така едно од најубавите плажи ги има таму. Кампе. Пештани. Па на друг мислев, ама дека е Пештани. Нема веќе ги има доста кој да каже таа. Елешец. Тоа е веројатно. Елешец и Пештани, да. Пештани. Да, друг мислев. Ќе ви кажам на крај, не е важно, Чекај се, треба уште 3 да се додаде таму. Уште, да, ќе треба Многу уште кажавме 3. се. Чекај се. Ние ги забравивме. Па кој да ги одвоиме, да. Ајде Црешево беше кажете. ли? Ајде да не ви збунам. Лабуништа. Ајде Калишта? Шо, или Пештани? Пештани. Ајде Пештани. Пештани нема што да ги Ајде, покрај кажам езеро и така тоа, стари. да. Со покрај езеро да завршиме со поглед. Да. Лабуништа, Пештани. Така е точен одговор и И уште едно кој? Тоа на какаво го кажа. Кој е Калишта? Црешево? Црешево кали кој па што там валјда ја. Кој сакаш? Или да мислимо од Марко да го кажеме. Или да барамо нешто од Источна Македонија да биде поинтересно. Абе, земете си ги парите со било што и да останете. На крај погрешно да не Ајде, излезене. Црешево. Сречево. Сречево, Газибава. 15-ти точен одговор за Чеде и Павле. Честитки, мислам на Љубаништа. Љубаништа. Да, викам чекам спротив, ама почнавте да ги набројувате сите и ми падна Љубаништа. Да. Ојде Везеро. Одлични бевте, тоа го кажува и самиот резултат. Денеска 300 евра завршуваме со стил, значи Како и минатата година секупната. со 850. Така и оваа година со 850, па таа ви е сумата. Да. Таму, так не смее. Зацртано е тоа. Да, имаме оваму, водиме, знаеш како завршна сметка, во сметководство. Мора да се изедначи оваа со минатата година, за да немаме тука расходи некои несакани.
Павличе, супер бевте, едва чекам наредната сезона повторно да се дружиме во листа за 300, до тогаш останете ми во добро здравје и трошете си ги парите, другари. Ке се видиме ние некаде по улиците, по градовиве. Да. Со ова, драги гледачи, го завршуваме денешното издание на листа за 300. Мислев да ви прочитам уште некои од оние села во Македонија во кои се содржи буквата Ш, како што се да речеме Баши, Бузваландово, Бегниште, Кавадарци, Битуше, кажавме, пота Ваташа, Кавадарци, Велгошти, Виничка, Кршла, Виница, Витолиште, Прилеп, па ги имаме Вранештица, Кичево, Градиште, Куманово, Колешино, Конопиште, Кривогаштани, Крупиште, Куклиш, Кучевиште, Лешо, Љубаништа, Мешеиште, Никиштане, Облешево, Решање, Тешево, Папрадиште, Патишка река, Пештани, Радибуш, Радишани и уште многу други. Со ова ве поздравувам и посакувам да имате прекрасен остаток од вечерта. Секако останете во продолжение со програмата на телевизија Сител и чекајте го следното издание на нашиот квиз. А до тогаш, никако не заборавајте, ве сака Марко и ве сака телевизија Сител. Чао!